Ваков притисок има во повеќе градови во државата каде што имаме синдикати. Ги тераат вработените, замислете, организирале синдикат, им вршат притисок на нотр да кажат дека биле во заблуда, не сакаат да формираат синдикат. Тоа е стварно страшна работа. Ние не можеме вака да функционираме и после немало работници во Македонија. Па нема. Они што мислат, работниците од Непал, од Пакистан, од Индија, гледат и тие доаѓаат неколку дена ќе работат и напуштат од држава. Македонија веќе стана транзитен центар и од Европската Унија, тоа го кажа и премиерот на последната седница на Социјално-економски совет, Македонија ќе добие забелешка, бидејќи станавме транзитен центар за мигранти, да не кажам. И затоа ние сакаме да седнеме со работодавачите и со Стопанската комора, не може значи на нив ништо да не им чини во државата, не им чинат работниците. Даваат минимална плата никако. Ако мислат дека имат тие нивни синдикати, кои што ќе подпишуваат како војната на сведоци се, 100 денари подпиша одредени синдикати да земат работниците К15. Годишен одмор. Да не кажам, буквално немаат никакви права работниците во приватниот сектор.